И добро вечер, поштовани гледачи, добре дојдовте во третата сезона на Тешки муабети, тука на Инфомакс и вечерва, како и во претходните сезони. Емисијата ќе ја започнеме со најгледаниот ко-водител во Инфомакс, а тоа е господинот Јакимовски. Јакимовски, добро вечер. Јас мислев Милош ќе кажеш дека. Милош Минич ќе чуваме. Јас се изненадев, викам така никој сте ме пофалиле. Викам не сум ја. Јакимовски, вечерва вака не можевме да те познаеме кога влезе у редакција, многу боја од одморов имаш фатено. Сега ќе се зезате со мене. Па мораме малце, јас како да ти кажам. Па што да правам ја? Боја На одмор во Грција бевте вие, тоа со службено возило слушам. Како? Значи, ја идам на одмор во камп. Ама само кам се ваќа волку боја. Таму кај што волку боја може само во камп приколка да кај што радничка класа кај што е. Во Монако не можеш ваква боја да фатиш. Филтри имаат они горе на. Со 30 фактор се баш. Да, Црна Гора исто така филтри. Не, филтри има за да нема такви бои. У Црна Гора зависи Ова кој. гледате радничка боја? Не, Црна Гора таму у Крашичи опасно е Крашичи. околу Шкаљарци таму опасно е. Шкаљарски клан. А тоа е во Дупка Котор и тамо си имаат они филтри и инфрацрвените зраци не удираат така силно, а ова боја е работничка боја. Плюс измиксувана со малините у подржикоњ меѓу 200 надморска висина и што ти е? Као калајџија ке ставам него. Нормално вечерва и Милош си се најави сам, не му се верувало дека бил добар ко-водител. Милош Не, најгледан ко. не е ко-водител, Милош е водител во ситуацијава. Милош уште не го знам, Милошевски или така звани Милош Минич. Не сум бил никогаш пратеник, не сум Милошевски. Па добро, што ги да бидеш пратеник, немаш пари за Монако ти иде. Добро вечер и од мене, драги гледачи. Добре дојдовте во студиото на Инфомакс. Еве, мене ми е чест што стигнавме веќе до трета сезона Тешки муабети. Од емисијата направивме, мислам дека бренд. Гледаноста е како и секојаш голема. Чест ми е што можам повторно да бидам тука со вас во студиото. И мислам дека можеме можда и да почнеме со она што беше најактуелно во изминативе неколку месеци. Ние го коментиравме од терен. Вие, градоначалник, имавте шанса да гостувате на повеќе емисии, исто така коментиравте. Тоа е она што се случуваше околу бугарскиот предлог. И пред се како заврши сето тоа. Некако пак го видовме на сценарио од 2018 година кога се менуваше името, кога навидум, односно не навидум, навистина имаше реално голема бројка на луѓе кои што беа против, голема бројка на луѓе кои што на улиците го изразија незадоволството, но од политичкиот фактор, да речем оној кој што е опозицијски, не наидовме на толкава решителност да се спречи тоа, па сега повторно идеме во насока дека ќе го лечиме со некаков референдум. И знаеме што се случи со името. Името најпрви беше нешто, новото име на државата немаше да се почитува, па еве сега денеска да стигнеме до флоскулата дека новото име на државата е реалност. Што ќе ни се случува понатаму? Кои се вашите претпоставки околу она што го нарекуваме ние, нели, француски предлог, бугарски договор и така натаму? Милош, искрено јас мислев дека малку порелаксирано ќе почне емисијата. Стварно многу вака тешко е почне емисијата. Па Тешки муабети се вика емисија, Јас цело лето сакам да коментирам. коментирам за Човекот свега спрема свадба, порелаксира. Вака мислиш ти сопругата со сериозни теми да ја занимава. А тој затоа бега од дома за да прави тука муабет. Да, Тешки муабети. А таму дома маче. Не маче, дома е шармантен, веројатно, Па добро, интересен. па мачињата се шармантни. Овде на терето одма со тешки политики. Добро. Тоа ги мачи граѓаните. Гледам вака по темите на Твојата свадба ги мачи? Не, Добро. мене сам. Ние кога се договаравме во јуни, се договоривме дека лето иде, нели, помалку има политички настани и така и граѓани помалку има во Скопје и во Македонија, меѓутоа не да имаше настани летово и тоа гледате како тактики си прави и власта и опозицијата. Вакви предавнички работи секој си ги прават летно време.
Со Бојко Борисов договорот го потпиша на Илинден. Да. Сеќавате да ве потстам? Да. Илинден 2016 беше. А Преспанскиот договор кога беше? На ден на ВМРО. Во јуни месец. Така. А сега ова исто така, значи чекаат кога народот е прекупиран со годишни одмори, почнуваат годишни одмори. Значи помалце да има тука луѓе, паметот им е кон одморите, нема тензии во училиштата, не се децата, се тоа стратегиски, значи најгнасните работи што се направија на македонскиот народ ги прават во лето. Просто да се плашиме више лето да ни дојде. Да. Значи, јас знам, имаше еден дедонаце тука од кисела вода, Кутријат имаше 84 години и он викаше сега да го доживеам и ова лето. Годините си ги броеше по летата. Значи, Да. старите луѓе по лето, ама нас, македонците, летото некако изгледа ни омрзна. Само лоши работи ни се случуваат во лето. Па ќе се придодам, мислам дека дури и законот за јазиците исто така беше донесен летно време 2019, мислам дека беше година. Значи апсолутно се чека народот, тој револт кај народот да стивне. Намерно гледам дека веќе се носи народот во некоја Па апатија. изборите 2020 кога бе? Летно време, така, јули месец. Значи, имаме еден веќе забележителен модус на операндин и на власта и на опозицијата, до каде ќе не донесат. Дека тајмингот е избран само од СДСМ без договор со ВМРО ДПМН, тоа Не само тајмингот, мене ми Возамалиште, треба да се каже. не само тајмингот, туку и начинот на кој што се протестираше, начинот на кој што се излеваше револтот беше некако канализиран, насочен кон како да кажам, кон разводенување на тој револт. Згасна во моментот кога се заврши во собранието, тогаш како со нож беше пресечено. Секоја вечер ВМРО правеше излазна стратегија од протестите. Како тие полека, значи наеднаш да не се издиши балонот, туку полека, да. Повеќе би рекол не ВМРО, затоа што членовите на ВМРО не верувам дека сакаат излезна ВМРО стратегија. има раководство, ја За, не викам да, дека за раководството може да се согласам, да. Стајковци тоа го спремале. А тоа впрочем ми се види, имаше една ситуација кога лидерот на ВМРО ДПМН се обиде да излезе пред собрание и беше исвиркан, беше напаѓан, цуен и слично. Мислам дека граѓаните го гледаат тоа, народот го гледа, ја гледа Александар, таа. неколку пати тие ме прозиваа мене дека јас не знам, сум дошол само 3 пати. Да, дојдов 3 пати и видов дека ова е фарса. Дека Мицковски унатре, односно е заедно ова работа со СДСМ. Како онаа порака нели со зградата унатре. Некој на моите 62 години со ова политичко искуство, доволно е 2 дена да ја видиш работата и ќе сватиш од каде дува ветерот. И сега ја немам намера и јас и мојата партија да правиме циркус и тамо нас некој да не манипулира. 10 дена подосна се покажа тоа што јас се сомневам, се покажа како точно. Дека човекот си е договорен како полега излезна стратегија да направи. На крајот видовте напушти ја собранието, пак си беше тоа договор за да се каже дека е изгласано француско-бугарскиот предлог без ни еден глас против. Тоа е, ама гледате тука и левица е унутра, сите заедно. Ни еден не гукна. Она што остана вака непродискутирано, бидејќи нели беше летен период и до сега го елаборираме тоа, нема народ, немаше ни емисија, немаше ни каде точно се разидовте со Мицковски? Пак да зборам за него. Ја мислам дека Е губење време? Па мислам дека е губење време. Минатата година некаде од овој период веќе се виде, значи неговата одлука да не ме подржи за локалните избори, иако бевме во коалиција, значи имало позадина. Долго време се чудев зошто. Позадината било да не пројдам во вториот круг, за да не медиумите блиски до него барат моја оставка во партија и нели они се новите лица, они се лицата од Делчевските ниви, они се новите лица кои треба да водат државата, ние сме биле стари политичари со стари политики. Тоа му било целта, за да дојдат нови лица и кај мене во партијата, ама
очигледно Имаше еден таков се обид. преиграл човек. Да, имаше еден таков обид на негов еден таков обид за кој што јас лично знам, а тоа беше обидот таква стратегија да помине во кај Горан Милевски во ЛДП. И таму беше осуетен тој обид и она што го постигна само Мицкоски во тој момент беше да изгуби потенцијален коалиционен партнер. Во случајот со Гром Вег изгуби коалиционен партнер. Александар, Господ ми е сведок, за ВМРО сме се борели ние од Гром како Исус за верата. Така да, поштено и честно сме се борели за таа коалиција. Пробувам да не дам логиката на делувањето Нема на... логика, неговото дружење со Бранко Црвенков му ги носи овие тактики, интриги и така натаму, ама Кутриот, он слуша, ама не е спремен, не знае тоа како да го спроведе до крај. И, знаеш, тоа Синџирчето го прави, ама на едно место Синџирчето не го поврзал добро и му се растува целиот Синџир. Ето тоа е тоа. Кога не ти е твојата автоктона политика, кога не е политика од тука што имаш, кога слушаш политика некој друг, кога таа ќе ти се измиксува целата политика и нормално правиш потези кои што... Да, И јас искрен да видам, воопшто не жалам што сум се разделил со Христијан Мицкоски и после тоа, сите овие навреди што ги прави кон мене и така натаму, само ми покажува што ми мислел додека сме биле заедно. Јас него ни еднаш не го навредував, нити пуштив мои луѓе него да го навредуваат. Ние политички се разидуваме, што мислам за политиката негова, да. Он, да не кажам како што, се крие, ниту еднаш не одговори на ова што јас го зборувам. Јас сум лидер на партија, тој е комплекс, ја немам, тој има комплекс. Он има комплекс. Што ако е он председател на голема политичка партија? Он е председател на голема политичка партија зашто што е големо името. А не дека он нешто многу знае или многу разбира од политиката. И он има комплекс да слушне мислење од помала политичка партија и затоа сме таму додека кај што сме. Контраинтуитивно е неговото однесување, особено кон коалиционите партнери и кон оние луѓе кои што највеќе му помогна на ВМРО ДПМН и на него како лидер на ВМРО. Лично сум му помогнал. И лично ние не сме си помагале, ние сме имале убедување дека треба да се смени оваа власт, се уште ги имаме тоа убедување дека треба да се смени оваа власт и треба ВМРО да дојде на власт, но силно длабоко сум уверен дека менувањето на оваа власт начело со ова раководство на ВМРО ДПМН нема да донесе ништо подобро за државата. Особено не сега откако веќе ги видовме, нели како викаат на човек да има малку власт, па ќе видиш како е памет. Ама ова што го кажуваш Јакимовски во врска со навредите кои што ги нарачува, со начинот на делување, со бркањето на луѓето кои што би требало нели по природата на нешто да му бидат блиски за да му помогнат да го донесат поблиску до целта. Едноставно не знам зашто и која е идејата, но ги брка. Еве ги и навредите. Има една таму, јас ќе си дозволам да го употребам тој збор, Ороспија која што мисли дека е новинар, која што зема по 170.000 денари месечно од джебот на партијата, од джебот на Мицкоски, за да ги плука оние навреди. Кои што патем речено немаат врска со реалноста, но ти си лупаат нешто, колку демек нешто прават. И да, бега самиот Мицкоски од соочување со тие кои што смета дека треба да ги напаѓа преку вакви шајшутки. Например, ние го поканивме Мицкоски заедно со Васи Јакимовски, заедно со Апасиев, да дојдете тука во студио за да ги соочите фактите на нашите прашања кои што произлегуваат од гледачите или од граѓаните. Вие прифативте, Апасиев прифати, Христијан Мицкоски не прифати. И морам да напоменам дека портпаролот на партијата повеќе од 3 дена не креваше телефон. Откако ги пуштивме поканите. Да. Читам Александар, во моментов има еден дечко кој што ни пишува зашто не викате други гости освен господинот Јакимовски. Господинот Јакимовски е првен ко-водител во оваа емисија, а второ, Александар токму тоа го елаборираше. Значи овде ова студио е отворено за сите. Кој сака може да седне, и карши мене, и карши вас, началник, и карши Александар, нема никаков проблем. Проблемот е што ќе кажеш, каде ќе одиме понатаму. Денеска имавме чист пример за тоа чив глас се почитува и слуша во оваа држава. Имаше протести еден ден од 1 час пред Ева на Македонија за угасната струја во Рачиново, бектеши,
како представник на албанскиот етникум во Македонија, за 2 часа напиша на Фејсбук дека има решение. Ние македонците излегуваме на улици со години веќе. Знаеме што сакаме, знаеме што бараме, ама никој не го слуша и не го представува македонскиот народ. Очигледно е тоа. Ниту гласаат против во собрание, ниту прават нешто реално да ги спречат процесите кои што одат кон разнебитување на оваа држава. Што можеме ние да треба да премолчиме тоа се? Милош, ајде да рачистиме вака. Вие го почнувате муаветот повторно за Христијан, јас за него не би сакал да зборувам. Прво сакам да ви кажам дека јас сум среќен што не сум со него. Зошто сум среќен? Во овие нечисти работи околу предавството со француско-бугарскиот договор не сакам да учествувам ни по ниедна цена. И фала му на Бога што се случи ова, за да не бидам заедно учесник со него во оваа нечесна игра кон сопствениот народ, што е правот СДСМ и ВМРО ДПМН. Значи, една без друга не може тоа да го изведат, односно со волку голем број опозициони пратеници во парламентот, СДСМ ова не може да го направи, што го прави очигледно дека ова игранка, партијата Гром не сака да учествува во таа игранка и јас најавувам дека нема да коалицирам со ВМРО ДПМН и со среќа нека им биде. Ние си имаме своја место под сонцето, тие нивното. Некој ќе каже, ама го напаѓаш и така натаму. Јас се борам за моите гласачи, ова се моите политики. Александар Преска рече, СДСМ треба да падне, ВМРО да дојде, ја не се сложувам со него, затоа ние ваква државата цело време овие две партии се менуваат. Јас ќе потсетам една работа. Тупурковски беше првиот човек што рече дека треба да имаме историски договор со албанците. На криво магаре го качи. Тупурковски, ако се сеќавате, е од партијата Алтернатива, Демократска алтернатива, 14 пратеника 98 година. Второ, Тупурковски беше тој кој што со Алоис Мок, аустрискиот премиер ли беше председател, кој отиде специјално на одмор во Грција 7 дена со Мицотакис да договори за нашето име, и тоа беше негде 23-24 година и, колку што знам, беше договорено, се викаме Централно-Балканска република Македонија, ке го убија. А денеска тие истите, односно нивните потомци во партиите го направија тоа што Тупурковски, ако го направивме ние, тогаш ќе си бевме членка и на НАТО и на Европска унија, нити диаспора ќе жртвувавме, нити ќе менјавме, ќе брусевме шахти, нити било што, нити со бугари ќе имавме сега проблеми, нити било што. Тајванскиот договор, признавањето на Тајван, почна пари, човекот донесе пари, се финансира проекти, не знам, хеликоптери на државата и што друго све, нема поддршка беше и за мали бизниси, не знам, у Народна банка за платно биласна рамнотежа и така натаму. Кина па Кина. Дали сега смее СДСМ, Ковачевски, Заев и било кој Бранко Црвенковски да ја спомнат Кина? А цело време Кина им беше во уста. 2002 година на изборите била членка на Совет за безбедност, како можеме од Кина да се тргнеме, сме се прикачиле до Тајван, а сега, гледате, само 15 години потоа ние бегаме као ѓавол од крст од Кина. Тоа се погрешните политики на тие големи партии. И ако збориме за комплекс, тамо е комплексот, што не се подготвени да слушнат некој без разлика што е представник на помала партија. Па ти си голем зашто си седнал на 4 свети и букви на овој народ. А не си голем затоа што многу знаеш политика. Јас сум еден од тие што викам, Македонија во оваа ситуација имаше излез. Тоа беше вето на влезот на Финска и на Шведска во НАТО. Јас категорички тврдам дека они сами ќе ни го решеа проблемот со Бугарија. И дека не треба да попуштиме. Попуштивме многу пати. Второ, исто сметам дека ако не можеме да се договориме со бугарите, ние треба да свртиме друга политика. Да, ние остануваме на тој европски пат, меѓутоа дека ќе кршиме глава за да станеме дел од Европа ни случајно. Треба да се бараме нов пат на економски развој на оваа држава. Па вие дали знаете дека молам луѓе да ми се пријават професори по
физичко воспитување. Може да најдам. Па дали знаете све што знаевме завршени студенти на педагошка академија за оделенска настава, све сме примиле. Сега почнавме од други општини што не са од општина Карпош, ама работи во друга општина да дојде да се префли во Карпош и тоа го правиме. Па не можеме да најдеме професори по математика. Па дали вие сте слушнале некој пријател да ви каже дека неговото дете се запишало на природно-математички факултет одсек физика и математика? Па ние веќе немаме народ. Слушајки ги нив, народот не избега, младите луѓе не избега, нити ќе има кој да... А да не зборам за информатичар, не може да најдеме кој да држи образование, односно настава по информатика. А овие подефицитарните, како што информатика, како математика, ама веќе ние со професор по физичко култура имаме проблем да најдеме. Што тоа кажува? Децата се избега, глупирајки се ние и разочарувајки ги, секоја година ние имаме нешто да попуштаме. Секоја година ние уставот си го отвараме, хотел Промаја си го направивме, што сакаме правиме со него. Кој ќе седи во ваква нестабилна држава? Која перспектива оваа држава нуди? Социјална несигурност, политичка несигурност, политичката носи безбедностна несигурност. Гледате, кое чувство го имам јас како македонец, извини, кое чувство јас како македонец имам кога знам дека 31 тенк имавме, сите 31 ги дадовме. 1.800.000 жители има оваа држава, даде 31 тенк во Украина, а Полска има 45 милиона, даде 200 тенка. Колку пати е поголема Полска? 25 пати. Што тоа значи? Па таа требаше да даде 700-800 тенкови. Според жителите, според GDP-то на Македонија, колку ние помош дадовме за Украина? И сега со ловџиски пушки овде ќе седиме. Какво е моето чувство како македонец? Демек НАТО ќе ме брани. Бомбардерите, стратегиските бомбардери летале на Скопје. Што ни кажува тој стратегиски бомбардер? Тој не шета овде случајно. Тој доаѓа овде да каже дека он е спремен да бомбардира овде на Балканот. Као што не сакам мене да ме бомбардира некој, исто не сакам да го бомбардира некој комшијата. Тоа е зголемена безбедност. Да ги давам тенковите, бомбардерите да ми шетаат над глава. Стратегиски бомбардери Б-52. Тој ќе направи спектакл од стратешки бомбардери. Не е спектакл. Ништо нема, Александар, ништо нема случајно. 20 бродови руски се во Медитеран. Нема ништо случајно. Остави ти тара. Дигресија околу правна сигурност, правна и економска сигурност. Едно прашање има од гледач. Вели Стефче, кога ДУП во Карпош 1 уште ли ќе чекаме како тунел, не за зграда, туку за фамилиарна куќа? И има доле одговор од друг гледач, го упатува да се ги праша ВМРО и Левица затоа што тие биле против ДУПови. Дали е тоа така? Апсолутно така. Значи, заради тоа што немаме ДУПови, не можеме да оведеме зонско паркирање во Карпош 1, не можеме да издадеме одобренија за реконструкција, доградба, надградба на куќи, не можеме да реконструираме улици, не можеме ништо, катна гаража кај што ќе сакаме платформи да ставиме, не може, треба да ги има ДУП, ние сме парализирани. Во училиште сакаме... Вие сте градоначалник од многуте, ама единствен кој што вака јавно ги кажува работите. Инаку за волја на вистината со повеќето градоначалници се познаваме затоа што нели тоа ни е работата и одиме по пресови. Најголемиот дел од нив, иако се ВМРО, се жалат на советите кои што ги блокираат процесите во општините. Што не ти е јасно што се случува? Мене не ми е јасно. Ама советите се под опозицијава да дојде во општини на власт за да ги попреработиме, тие ги блокираат. Види, они ќе ги носеле ДУПови откако ќе победеле на избори, а избори ќе се случиле за 6 месеца. Да. Тие 6 месеца од ноември кога победивме, значи 6 месеца поминаа во април. Сега сме август, јабер нема од избори, значи они ќе усвојувале ДУПови. Јас никогаш не сум спремен да го лажам народот. Што треба народот да слушне, треба да слушне, што треба да му се случи, ќе му се случи. Не е честно да кажеш, види, сега правете се будали, балансирајте, а кога ќе победиме на избори, после ќе носиме нагло ДУПови и така мислам. Околу изборите ние на брифинг со Бујар Османи, иако мене не ми е баш вака воопшто омилен лик.
но брифинг имаше со повеќе новинари, не само со нас, околу францускиот предлог, и на моето прашање дали планираат избори, затоа што опозицијата вели дека ќе има предвремени избори, дали тие како ДУИ планираат предвремени парламентарни избори, одговорот беше додека не заврши скринингот на Европска Унија, воопшто не се размислува да се распишат предвремени парламентарни избори. Тоа значи дека од моментот кога е потпишан францускиот предлог, година и пол трае скринингот, па после година и пол би можело да се размислува за избори. Тоа значи дека година и пол плюс преговори за избори, распуштање на собрание, организирање на избори, за 2 години од денес би имале избори. Тоа практично тогаш практично би било редовни избори заедно со председателски. И не знам како очекува било кој да има не ми јасно како се очекува да се предизвикаат предвремени парламентарни избори ако нема активност на улица, ако нема активност на терен, ако не се прават протести, ако не се поставуваат барања, ако не се поставуваат ултиматуми кои што ако не се испочитувани ќе се реализираат. Како ќе делува, не мора да коментираме како ќе делува ВМРО и како ќе делува ГРОМ за да предизвика избори. И дали сметате дека треба да има избори? Избори не да треба, повеќе од потребно, но за да бараш избори треба да има понуда. Не можеш без понуда да идеш на избори. Поскапела струјата, ајде одиме на избори. Па ти што нудиш? За да не поскапи струјата. Тоа беше едно од прашањата што требаше да ги има на емисија. Како да зголемиме производство, како да намалиме трошоци, да не биде поевтина струјата, тоа е клучното прашање. Како да го подигнеме стандардот, како да го запреме растот на цените, како да ги намалиме цените на енергенците, како да одиме со алтернативни извори на енергија. Таа понуда ја сакаат граѓаните. А ти да идеме поскапела струјата, ајде идеме на избори. Што на избори? Што нуди? Што е тоа што ти го нудиш? Ние гледате, кажете ми, наназад 20 години, дали една хидроцентрала се прави во Македонија? Нема хидроцентрали, нема ништо. Сега гледам добро е чурија чачето во ТЕЦ Неготино, затоа што не сите блокови во Рек Битола не работат. Го спасувавме рисот, пилињата ги спасувавме, пеперутките. Граначалник, јас во однос на тоа што претходно Рисот Марко го спасувавме, да. Во однос на тоа претходно што го говоревте. Тоа се потврдува на овие избори кои што ги имавме предвремени, односно вонредни избори за Советот во Тетово. Ние од 84.000 луѓе запишани на избирачки список имавме само 25.000 луѓе кои што гласаа. Тоа е не цели 30. 84, сигурно 30.000 се пространство. Да, ама сакам да кажам дека луѓето веќе ниту излагаат на избори да гласаат, ниту излагуваат, ниту тие што тие што се тука не излагаат, многу голем дел се отидени, се гледа апатија. ВМРО има пат од 700 гласови во Тетово, од толку гласови има пат и СДСМ. Алијанса на албанците се сведе на 1000 гласови од 4000 гласови. Што ни покажува ова? Дека едноставно на политичката сцена е потребна нова алтернатива. Дали гледате вие така на работите? Види, не е само нова алтернатива, идат со нови луѓе. Нови луѓе, ама немаме новини во действувањето. Значи, мора да има понуда кон граѓаните, за да може да луѓето трза за да искочат на изборите. За да победам јас во Карпуш, јас сум дал понуда кон тие граѓани. Ако немаш понуда, како ќе те гласаат? Истото се однесува и за парламентарните избори. Мора да има понуда. Таа понуда мора да биде опиплива и таа понуда мора да биде мерлива. Со фикции ние не можеме да поскапела струјата. Сите гледаме дека поскапела. Која е понудата твоја? Значи, ние немаме понуда. Тука е проблемот. И зашто граѓаните се апатични при изборите. Уште една мала дигресија да направам, затоа што гледам дека има веројатно е насока да се постави прашање, ама ќе го поставим. Дали има дуп за алумина и дали има маркиса за градба? Вака. Значи да им одговорам на членовите на ВМРО ДПМН кои го поставуваат ова прашање.
значи дуп за алумина имало од памтивек. Тој дуп е паднат на Уставен суд во 2018 година и потоа мојот претходник, градоначалникот на Карпош Стефан Богоев, донел планска програма и започнал да прави нов дуп за алумина и тој план е во изработка. Дали сум јасен? Значи, Јас не сум, значи план имало и кога бил Сашо Кузмановски градоначалник, план имало и кога бил Стевче Јакимовски, и кога дошол Андре Петров, и кога дошол Саша Димич, па Стевче Јакимовски, па Стефан Богоев. Значи да го дестилирам само одговоров на крај, одобрение за градови маркица за алумина, нели го посочуваат Пуцко затоа што е собственик за земјиштето. Нема. Ја мислам, моја препорака е, гледам колку они мразат одредени луѓе, нека земат како овие атентаторите во Русија што ги дигаат во воздух. Овакво нека му стават бомба да го нема човекот и да се решиме од него. Ако човекот има имот како секој граѓанин, Пуцко е жител на општина Карпаш, во Тафталиџе живее, и он и неговиот син. И тој е гласач на општина Карпаш. Неговата фирма е во општина Карпаш. И јас кон сите граѓани морам еднакво да се однесувам. Без разлика на вера, на нација, на... А тоа што одредени луѓе мразат, тоа е нивни проблем. Значи, дали е Стевче Јакимовски или било кој, не може делот на алумина да остане оаза да нема урбанистички план. Што имаше пред тоа? Интерес на општина Карпош беше алумина фабриката да ја нема. Како да ја нема? Со тоа што на тој дел се уцртаа трговски центри, згради и така натаму, и тоа беше причина што израелците изброја 21 милион евра за да го купат тој простор. Се направија 3 детални планови после тоа, се прилагодуваа за да можат тие израелски инвеститори да инвестираат, меѓутоа изгледа работите нив, бизнисите им паднаа во Израел и така натаму, и после тие тоа земјиште го продадоа за 24 милиони евра, како што гледам Пуцко Петрол го купил. Не знам што е тука спорно, што е тука спротивно на интересите на граѓаните, на мене, на општината или на било кого. Пред да преминеме на малку по-широки теми, уште едно прашање има за Јакимовски. Очигледно луѓето гледаат, жителите на Карпош забележуваат што е проблемот и зашто не им се издаваат дозволи, не функционираат, а тоа е има ли шанса да се распушти советот во Карпош па да има избор за советници? Ние 2 месеца нема одржано седница на совет, ако не се одржи уште 4 месеца, има шанса да се распушти и да ни се случи тоа што се случи во Тетово. И после да има изненадување. Ако не работиш во интерес на граѓаните, подобро е да не си на тоа место. Ако работиш спротивно на интересите на тој народ што е таму. По широки теми, ајде да фатиме регионов. Имаше, како што сите знаеме, пред 2-3 недели имавме тензии на Косово, имаше пукање, имаше распоредување на војска. Вчера и денес, односно денес, објавивме 2 видеа од распоредување на српска војска на југот на Србија, во делот со косовската граница. Милош малку повеќе ги следеше на станите. Александар, тамо клучниот проблем е воведувањето на, односно наметнувањето на косовски документи, патни исправи на српското население на северот на Косово и оние фамозни косовски регистарски таблички кои што граѓаните на северот на Косово, кои што се од српска етничка заедница, мораат да ги сменат и на колку имаат проблеми со косовската полиција. Сега, тоа што колку што гледам Вујчич го бара и Србија го бара е некој реципроцитет и почитување на она што е договорено. Значи, на Косово се уште не се дозволува се формира на фамозна српска заедница на српски општини. Мислам дека тамо се сконцентрирани сите српски барања, бидејќи во моментов, како што гледам, како што стојат работите на Србија, не ја одговара војна и не сака конфликт, но сепак, доколку предпоставувам, тоа го речи самиот Вујчич, доколку е загрозено српското население на северот на Косово, тој ќе биде приморан да реагира. Како ќе реагира? Гледаме дека се распоредува воена опрема, имаше батерии, говорам за Панцир С1, значи тоа се против воздушни
системи, имаше распоредено на само 10 километри од косовската граница во Рашка. Граначалник, што очекувате дека ќе се случи во едно интервју? Мислам дека кажавте дека таму ако почне војна во цел свет ќе биде. Еве да предпоставиме дека ова не се случува на Косово, на 17 километри од нашата граница, се случува во Латинска Америка. И бидејќи ние ги знаеме доволно работите, да прашаме зошто сакаат, што е работа, зошто се тензии, а во овие сакаат да им стават косовски таблици на колите, а овие сакаат да имаат српски таблици на Косово. И нели е смешно за регистарски таблици да земеш, да се убиваш, авиони да кренеш, лансерни рампи да се активираат, ракети да летаат. Има ли логика за регистарски таблички војна да отвориш? А не е за регистарски таблички, повеќе е заради тоа што сакаат да им го сменат идентитетот на србите. И нам е смешно е ако дојде до војна за регистарски таблички, мора да најдат компромис и мислам дека нема да дојде. Одговорно тврдам, ако влезе во војна Србија со Косово, односно со НАТО, на Косово започнува Трета светска војна. Зошто? Првата светска војна повод беше атентатот на Гаврило Принцип врз престол на наследникот и неговата бремена жена во Сараево, а причината беше одбивањето на србите на еден од 10 ултиматуми на Австро-Унгарија. Знаете кој беше тој ултиматум? Да австро-угарски истражители дојдат и го истражуваат поврзаноста на атентатот на Белград со атентатот во Сараево. Србите 9 точки ги прифатија, таа точка не, и за тоа толку народ изгина, екзодус преку Албанија, Кајмакчалан, плава гробница на крв, дизентерија, тифус, колера, измрзнати луѓе и така натаму. Ете, само за една работа. Сега во оваа ситуација што нека дојдат, нека истражуваат и таа работа би се завршила така. Гледате ли зашто стана? Втората работа, Втората светска војна, значи кнез Павле Караџорџевиќ го потпиша, влезе во тројниот пакт како регент, односно бидејќи кралот беше малолетен кога ја превзете власта. Морам да кажам, како што сега цела Европа, не правам паралела, ама сега цела Европа е НАТО, Европска Унија и војска на граници со Русија, тогаш, освен Југославија и Грција, сите беа со Хитлер. Скоро сите, освен Англија, да речеме како држава. И што се случи? Се случи на 27 април демонстрациите во Белград со паролата "Боле рат него пакт, боле гроб него роб". Значи тој слоган го смислија англиските разузнавачки служби, се кринаа комунистиве. На 6 април беше бомбардирањето, на 22 јуни започна нападот Барбароса на Русија и така почна Втората светска војна. Ама пак се врти работата со Србија. И затоа сметам дека Европа белким овој пат не е толку будала и овие политичари што се во Европа да дозволат повторно во Европа, од Европа да почне Третата светска војна. И навистина пак ќе биде глупо, како што го кажав овој ултиматум, сега овие регистарски таблички да бидат причина за војна и да гине народ. Градоначалник, јас она што можам сега во моментална ситуација на Косово да го забележам е дека не ми изгледа дека ниту србите сакаат војна, не ми изгледа ниту дека американците сакаат војна. Некој друг, се изгледа, не можам да дојдам до логичен заклучок кој би бил тоа, се чини дека ги движи работите кон ескалација. Зошто мислите дека би го правил тоа? Дали можеби Русија би се дрзнала на таков потек за да се одлече вниманието? Мојата логика дека Европа не ја сака таа војна. Да. Меѓутоа прашање дали тоа не го сакаат и други разузнавачки служби, сметајќи дека Србија е обкружена со земји членки на НАТО и дека евентуално Русија не би можела да ја пружи помош и дека сега е шанса да се скрши
да се скрши Србија, а јас само да подсетам при бомбардирањето на СР Југославија 78 дена одолеваше на нападите на НАТО и бомбардирањето без помош од било кого. Значи никаква помош немаше Југославија, воена помош. Тогаш генерал Јазов, Јелцин и сите останати откажаа помош, не ги спорачаа ракетите С-300, дури ја притиска Југославија тогашно да го прифати ултиматумот на НАТО, и ако не сте знаеле, според договорот предложен во Рамбуе, НАТО имаше право да шета секаде низ Југославија. Со договорот во Куманово што се потпиша, НАТО нема право да шета дури ни на Косово, значи тоа се сили на КФОР. На КФОР, да. Значи и обезбедија да 1000 војници југословенски, односно српски, бидат како заштита на населението на Косово, да има мешовити полиција и така натаму, со резолуцијата 1244, меѓутоа тоа очигледно дека не се почитува. И гледате како се западниве земји, вие тоа подпишете го сега, ќе биде тоа се убави зборови на хартија, сликање колку сакаш, а потоа што не им одговара нив, не ти го почитуваат. Ако им одговара нешто друго, ќе те притискаат друго да подпишеш, како што е Дејтонскиот договор, така резолуција 1244. Србија, според Кумановскиот договор, треба да има 1000 своји војници на Косово, кои ќе бидат во функција на штитење на соживотот и на српското население. Да, практично требаше да ги штитат сојузот на српски општини, кој што не може се уште да се воспостави. Бриселскиот договор 2011 не се почитува ниту тоа. Но ќе повторам, други имаат интерес, меѓутоа Европа нема ни случајно нема интерес да има војна на Косово. За среќа на сите нас е што Албин Курти не е миленик на американците, на Стейт Департментот. Се јава како непослушник, тој спроведува нешто нивна политика, ама повеќе неконтролибилен проектил овде на Балканот, па може би тоа ќе не спаси сите, за да може да го притиснат да во друга насока да оди неговиот разум. Добро, кога говориме веќе за конфликтите, неизбежно е тука да ја споменеме и Украина. Видовме дека сега тоа дали можам да го наречам на некој начин очај кај украинските сили кои што повеќе не говорат за напад и за вземање на Крим, за контраофанзива, него едноставно се превземаат терористички акти. Беше убиен на Александар Дугин, познат руски филозоф, идеолог, беше убиен на неговата керка. Денеска беше убиен, како да кажам, врвот, беше убиен еден од челниците на граѓанската администрација руска, се разбира, во регионот Запорожје, со автомобил бомба. Каде се движи, кон што се движи војнава во Украина? Ајде. Како да ги поканам сите гледачи да се приклучат на Телеграм групата Infomax дебата. Линкот ќе го оставиме каде може да се приклучите тука на стрим во коментари. Infomax дебата е Телеграм канал на кој што може сите заедно да дебатираме. Таму сме вклучени цела редакција на Infomax, а приклучени си многу други личности кои што ги познавате. Има еден коментар од член на групата, вели поздрав до Стефчо, посебно затоа што го кажа дека немате доле наставници по физичко. Јас кога бара во 2015 работа како наставник по физичко ми бара врски да имам, велеа има такви како тебе со лопата да ги ринеш. Сега наместо македонски деца предавам на канадски деца, за жал. 2 месеци во годината ги поминувам во Македонија на одмор. Да мислеа сите како Стефчо, ке си бевме сите млади во Македонија. Ова го вели Иван Ников во групата Infomax дебата. Јас сакам еден поздрав до Иван. Еве, мојот телефон е 070 225 055. Повторувам, 070 225 055. Иван, да се слушнеме. И мојот син е во Торонто. Мене ми е жал, еве, млади луѓе што образовани, што ја напуштаат државата. Тоа значи, како што немаме кадар, што немаме кадар за стопанството, почнуваме да немаме кадар и за администрацијата. Знаете дека до сите мои советнички групи во општина Карпош сум им рекол,
Дајте ми правници, сите политички партии, колку имате правници со правосуден испит, сите ќе ги вработиме во општина Карпош. Ни една политичка партија не ми достави, не ми испрати некој свој кадар кој што има завршено правосуден испит за да работи во општина. Ви се верува? Ги спомна овие терористички напади. Пред да се префрлиме, знаеш зашто? Не ја довршивме темава. Зборевме за Косово, ама не зборевме какви импликации тоа би имало врз Македонија. Ако се случи сценарио, најлошиот сценарио нели да пукне инцидент и да имаме некој конфликт, како би се одразило тоа на Македонија? И како ние би требало да се позиционираме? Мислам, ние немаме многу простор за маневр, сме НАТО. Немаме Повторно има бегоци. Дефинитивно граѓани од Македонија ќе идат да војуваат на Косово. Албанци од Македонија ќе идат да војуваат на Косово. Тоа представува сериозна опасност Македонија да биде вовлечена во конфликтот. Што мечката ти игра во комши ќе заигре кај тебе? Не е тоа добро. Така беше и 99-та. Се случи војната на Косово, 2001 се случи во Македонија. Мислам дека Ескобар беше на Косово, ако не се лажам, да. И не се сретна со Не се сретна со Курти, се сретна денеска со Вучич. Дали ова потврдува мојата теза дека Европа против ескалација и дека Европа сака мир на Косово, така е премногу опасно за Европа да има Украина, бегалци од Украина, плюс да имате бегалци вие утре од Косово, да треба да издвојувате средства за поддршка на таа војна, тоа е веќе страшно. Знаете што? Ако сега 40 земји во светот одлучиле да ја поддржат санкциите против Русија, останатите до 190 кусур не одлучиле. Ако влезе Србија во војна со КФОР, односно со НАТО и во Косово, исто така ќе има земји кои што ќе сакат Србија да ја поддржат, но има земји кои што ќе сакат да го поддржат Косово, и така малку по малку конфликтот ќе почне да се шири, да се прелева од една земја. Нема да трае долго кога тоа ќе се прелее во Санџак, кога се прелее во Босна, во Црна Гора гледате како врие. Да, Република Српска етнички на страната нагоре, Република Српска е на раб. И пак ќе кажам, овие стратегиски бомбардери што летаат на нашиве глави не се случајно. Инаку стратегиските бомбардери за прв пат после Виетнамската војна беа употребени за бомбардирање на Сојузна Република Југославија после Виетнамската војна. Да, БП-2. Тие бомбардираат од 15.000 метри. Тие се способни да носат и нуклеарно оружје, така? Све се способни. Сега ајде да се вратиме на атентатите. Атентатите не се добри, тие се познати субверзивни активности. Ја ќе потсетам војната кога беше во Босна, на сличен начин е убиена керката на Радко Младич од бошњачките разузнавачки служби. На сличен начин е убиена сопругата и синот на телохранителот на Радко Младич во сред Белград. Меѓутоа, едно е ти да војуваш со србите од Босна, ама друго е ти да војуваш со Русија. Јас сум сигурен дека прво се што ова ќе предизвика? Ова ќе предизвика поголема недоверба меѓу населението во деловите кои што руската војска ги има, условно да кажано, окупирале или кои што ги владее. Значи, таму ќе почнат проверки, све што е сомнително ќе се испрашува, ќе се проверува. Од друга страна, Русија за ова ќе мора да возврати. За ова Русија ќе мора да возврати. Руските служби не се играчка. Тие се сериозни служби кои што можат да направат многу поголема белја, особено ако во овие атентати има замешателство не само украинските служби, туку и ако имаат западните служби, тогаш ќе биде ново, значи таа спирала терористичка ќе се отвори и ќе оди кон европските Мислам, градоначалник, дека веќе имаме проблем во таа насока во која што говорите, бидејќи атентаторката која што руските служби ја представија како атентаторка на керката на Александар Дугин, во моментов има засолниште во Литванија. Тоа е проблем за литванската држава. Тоа е сериозен проблем, значи ти пружаш скривалиште за терористи.
луѓе кои што убиле цивил. Сепак тоа не станува збор за воена Ај цел, се па да вака да можеме да направиме една најдеме паралела. некакво Кога оправдување. имаме терористички или бомбашки самоубиствени напади во Израел, израелската армија како одговара? Со бомбардирање. Со бомбардирање. Така или не е така? Така е. Крева авионите, бомбардираат, ракети и така натаму. Ајде ке се мешаат американците, ке направат некое примирие, ама еден куп цивили ќе изгинат, бомби летаат, авиони летаат и така натаму. Така да дека ова ќе остане без одмазда од руската армија, јас не верувам во тоа. Како очекувате да се... Но сепак мислам дека ова е тактика за да се испровоцира пожестоки акции на руската армија, која очигледно иде доста предпазливо со цел да има помалку своји жртви, да има помалку цивилни жртви. Очигледно се ова провокации за да има веројатно помасовни жртви, за да тоа се представи пред светот како агресија врз цивилно население, евентуално ако се бомбардира Киев и други поголеми градови. Една ваша анализа, градачот, некако може прогноза, ќе споменам неколку факти. Месечно војната во Украина, украинската држава ја чини 5 милиарди долари. Не, недостасуваат 5 милиарди. Недостасуваат? Недостасуваат тоа тие што имаат, колку имаат производство во останатите делови, што нема војна и така, недостасуваат 5 милиарди. Значи, нивните плюс дополнителни 5 милиарди. Жртвите на украинска страна, вклучувајќи ги оние повредени, се проценуваат некаде на 350-380 илјади луѓе, од кои што 170 илјади се загинати во акција, останатите се со тешки телесни повреди, нели не можат да продолжат со војните действија. За руската страна се шпекулира дека има некои од 30 до 80 илјади жртви. Сепак они се напаѓачи, имаат значително помал број на жртви и се чини дека времето работи во корист на Русија. Наместо да работи во корист на тој што се брани, како што нели војната на изнемоштување секогаш се Милош, важи украинците имаат војници пратено на обука и во Варшава, во Полска, имаат и во Германија и во Англија. Се обучуваат веројатно за ракетни системи, се обучуваат на нивни овие оклопно механизирани единици, се обучуваат и за авиони кои што се на земјите членки на НАТО. Меѓутоа, обука е обука, а сосема е друго ако ти со некое средство управуваш, ракуваш со години. А затоа се професионализира војската. Ако јас како професионалец сум возач на тенкист, и со тој тенк веќе десетина години јас работам, управувам, ги знам неговите мани, е едно, или ако сум пилот на некој авион и сосема друго, ако тебе ти спроведат некоја обука од 3, 4, 5 или 6 месеци и тебе те фрлат во војна со искусни руски пилоти, се тоа не е така едноставно. Згора на тоа, таа техника што се праќа, како и секоја друга техника се расипува. И оваа камера се расипува, и ова светло прегорува. Не дај Боже. Па се, ако прегори неки умре, сега прегорело. Ама расипан тенк на бојно поле, не можеш да викнеш механичари да легнат под него да го прават. Треба да го извлечеш и треба да го носиш тамо кај што можеш да го прават. Авионот ако се расипе, ќе падне кај русите или рускиот кај украинците. Така да не е тоа така едноставна работа. Денеска за утре не се прави армија. Затоа сум јас противник на давање на овие 31 тенк. Лесно е да ги дадеме, тешко ќе ги купиме. Тие нивна цена, бидејќи се Т-72 е негде околу 2 милиони евра, ама нови еден нов да купиме е 6-7 милиона евра. А Т-72 е одличен тенк. Одличен тенк е, русите пробива цел фронт со Т-72 денес, сега, во Украина. Инаку, Сухој 25 прв пат е пробан како борбено средство, внесен во борбена употреба во војната во Авганистан. Војната во Авганистан. И сега е во војна употреба. И најмногу употребуваат МиГ-29 и Сухој 25. Су-25-ката исто така е користена и во, како се во Чеченија. Значи Су-25-ката е примерен авион. Нашите 4 авиони што ги дававме се Сухој 25. На Су-25. А добро, она што, нели,
тие се фактите, тие се работите од кои што не може да избега никој кој што би анализирал ситуацијава моментална во Украина. Како ќе се движи, кои се вашите предвидувања? Денеска го имавме министерот за одбрана на Русија Шојгу, кој што излезе и вели ние напредуваме споро за да го намалиме бројот на цивилни жртви. Тоа јас го викам исто. Тоа цело време го констатиравме и во минатата сезона. Што ќе се случува зимоска? Дали можеби Русија ќе зголеми економската војна кон Украина и кон цела Европа, дали ќе ги секне вентилите за газ, дали ќе ги секне од досегашни анализи на Путин, мислам дека мое лично мислење, ако сакате, мислам дека Западот никогаш по-конструктивен председател од Путин нема да најдат. Еве слушате им го зборот, ќе бидат само полоши од него и мислам дека Путин нема да иде до тамо да го заврти скроз вентилот на газ, да смрзнува Европа, нема да оди до тамо, туку ќе бара некое компромисно решение. Значи нема да иде така крвнички, ова е моја предпоставка, живи били па видели у новембру. А во војниот дел говорам што ќе прави Русија зимоска? Ќе хибернира ли мечката? Русија веќе најголем дел од градовите ги завзема, што ги завзема. Украинците се на положај ровови на бојното поле. Кога ќе фати зимата, кој ќе има поголеми проблеми? Тој што е во ров или тој што е покрај куќи, покрај зидови? Покрај ќумбиња и така натаму. Нема да биде едноставно. Јас сум разговарал со генерали кои што кажуваат дека таа руска тактика е да те расшири на еден голем фронт со илјадници километри, ако знаете колку е фронтот од Варшава до Барселона. Фронтот 1700 километри од Варшава до Барселона, толку е фронтот и нигде нема главен напад, сегде помалку има напади, тоа трае со месеци, дури и со до години и кој ќе ги пробијат, видите, во рок од 15-20 дена оние решават целата война. Во фудбалски речник играат со лажна деветка, со лажен шпиц. Види, да не се лажеме, украинската армија е многу силна армија. По мене и по проценка на многу воени аналитичари, прашање е дали таа армија може да ја победи англиската и турската армија, а сметаат дека секоја друга армија би била победена од украинската армија во Европа, освен руската. Значи, зборуваме прашање за турската и англиската, бидејќи Англија е 80 милионска држава, богата држава со голем GDP, Турција има силна армија и нормално руската. Значи, воопшто не зборуваме за слаба, необучена армија. Згоре на тоа, таа армија е модернизирана и функционира по современи НАТО стандарди, така наречени батальонски во батальони батальонски војни формации, значи не се оди со голема војска, крупна војска со големи битки и така натаму, значи функционира, престојување има комплетно и модернизирана е таа армија. А добро, имавме И скоро на тоа утврдувањата што се правени со 2014 па нааму, тие се бетонски утврдувања со комплетни заштити, дури и со гаѓање на најсовремени ракетни системи да не можат да бидат безбедни, значи нивниот живот да не биде загрозен. И сега додека се пробијат тие борбени линии, после тоа резервните положаи не се така утврдени како што е утврден главните борбени положаи. Така, кога говориме за она што ги очекува украинците, што ја очекува Европа, можеме да проговориме за тоа што ќе не очекува нас ова зима. Од каде го цепам ова што викам дека нема да иде по мене, моето мислење, мојата интуиција тоа го зборува, Путин до крај да го заврти вентилот, гледате како дозволи да се извежда жито. Па добро, ама он со тој потек собра многу поени во арапскиот свет, во Африка, бидејќи тие се земји кои што биле досега зависни нели од украинското жито. Мене повеќе ми изгледаше дека украинците не сакаат да дозволат. Милош, ова е големо сценарио. Ова е сценарио Русија да ја нема од Европа, Америка целосно доминира во Европа, а Германија да клекне на колено. Со тоа што она нема веќе да соработува со Русија, со тоа што нема да користи ефтин руски газ,
со тоа што ќе биде ускратен тој 250 милионски пазар, Германија сериозен, значи германската економија најмногу ќе претрпи. Јасно ли е сега зошто Брекзит имаше Англија? Еве за ова имаше Брекзит, знае што ќе се случува, дека од влегувањето во Европската економска унија англиската економија само стагнира, а најмногу доби германската економија и сите они почнуваат да се плашат од растот на германската економија. И Англија, и Германија, и ова е една операција во која што Русија повеќе да не припари во Европа. Гледате како крвнички идат, дури граѓани што живеели, имоти да им се запленат, студенти да се избркат, се да комплетно доминира овде американците на Черчил што го кажал. И германците. Прашајте пријатели, другари, роднини кои што живеат во Германија да ви кажат како живеат во моментов. Јас некти разговарам со едно момче кое што отишло да тренира бокс, ама веќе имал тренирано тука кај нас и кога го пробале на спаринг, кога го видел, гледа дека доста солиден е. И му рекле ти ќе плакаш пола цена, колку 60 евра, века бев 3 пати и после не. Зашто? Па многу ми е да давам 60 евра. Замислете, во Германија со мастер работи, значи како едуциран кадар во фирма, него му е проблем 60 евра да плати за да тренира бокс. Мислам дека во Македонија тие 60 евра не би му биле проблем за да. Така да се потешко се живее во Европа, особено во Германија. Големи игри, полека ќе се разбиструваат работите, и тоа многу јасно ќе биде за наредниве 6 месеца што се ќе се случува. Имаме ситуација денеска, тоа мене како човек кој што ги следи редовно вестите и она што се случува во светот, помалку и повеќе ме загрижува тоа што го рече денеска Макрон. Им се обрати на французите, им вели минуваме низ време на големи промени, дојде крај на изобилството. Што ќе значи тоа? Многу луѓе говорат за тој голем ресет, за политиките на Светскиот економски форум, ама гледаме дека тие политики се спроведуваат на дело. Што ќе значи тоа крај на изобилството? Како ќе живееме? Ќе се вратиме ли 30 години назад? Говорам за... Не Европа, цел свет има проблем. Ти имаш суша во секаде. Ти имаш недостаток на храна, имаш недостаток на основни човечки потреби. Имаш Дунав го копаат за да можат бродови да праќаат. Кај Нови Сад. Имаш недостаток на енергија. Значи, не е тоа нешто што го кажува Макрон во смисла на тоа дека ние завршуваме како цивилизација или заради некоја конкретна состојба, ама дека имаме проблем кој што пред се од природен аспект имаме. Макрон многу добро зборува. Русија треба да оди, Америка треба да дојде и да доминира, а тоа значи она кој ќе доминира за да американците живеат подобро, не доминира за да ние балканци и Макрон да живее подобро. Се знае зашто ќе доминираат они. Тие војски што ги праќаат, тие оружје што го даваат, они го даваат за да го стократно наплатат. Како мислите? Пазите сега која е тактика. Сите земји од Европа што се членки на НАТО, членки на Европска унија, имаат наредба се што имаат руско оружје се даде на Украина. Под изговорот дека украинците многу време ќе им треба да се обучат на современото НАТО оружје. Да. Ама руското го знаеле, тоа значи све што имаат руско ѓубре да очистат, тоа значи дека русите све тоа ќе уништат, више резервни делови од русите нема да се купува, тенкови ќе нема, оружје ќе нема, авиони ќе нема руски, све тоа ќе мора да се купи. Кој е најголем производител? Америка, ќе мора да се купи од Америка и Англија. Американците се најголем производители на оружје. Да. И ќе се ги дигнат овие милиарди сега што ги дадат во помош, тоа ќе се дигне нивните економии и сега се они го прават тоа за да они живеат подобро, не ние. Ама тамо се има центри за стратегиско планирање и он мисли, чекај, каков ќе ни биде животот после 30, после 50, после 100 години? А ние мислиме од денеска за утре. Имав една анекдота ми се случи пред некоја недела, разговарав со наш член на припадник на АРМ и ми вели М4-ката пластика, вика, заглавува цело време. Ама калашот, вика, како свири. Така да, споменавте руско ѓубре, знам дека иронично го кажавте, ама... За нив е тоа руско ѓубре. Да. А ти не само он ќе го уништи, веќе за него резервни делови не треба. Да. Не може да работи руската воена индустрија, не може да продава.
И тоа е, значи, една смислена стратегија. Дали ни е сега јасно зошто Америка лани на 1 септември го напушти Афганистан? И оружјето им го остави на афганистанците, сметајки дека афганистанците сега пак им прават проблеми на русите и на земјите тие кои се... Кина е доминантна. Не само Кина, која е друга Па земја? на Туркменистан му направија веќе проблем, имаше состанок проблеми и на така Лавров. натаму, и ќе ги врза русите и таму. Ама русите брзо воспоставија баланс со овие, како се викаат, Со каменковците. со каменковците, баш со каменковците, да. Значи ништо нема случајно. Америка ќе оди, ќе ти ги остави хеликоптерите, оклопните транспортери, Ова дека наставните идат, дека ги летаат, ако Нема знаат да шанс. ги западат. Има ушен конфликт. Тоа е Кина Тајван. И мислам дека од сео што го збориме најсериозно ми звучи тоа. Да. Кинеско предупредување 900 пати. Да. Ненси Пелоси нешто кратко остана. Пак не, беше се сликаше, се поздрави и си отиде. Дојдов, видов и се замина. Да. И тоа последното кинеско предупредување 900 пат беше ова. 649 имаат издадено за време на тајванската криза која што била во 80-тите години помеѓу САД и Америка, кој било конфликт. Да. И тоа станало шега во Советскиот сојуз и до ден денеска го користат као ти давам последно кинеско предупредување. Добро, не е таму воопшто едноставна работата. Кина е веќе светска сила. Оној тенџерконо, како се шиша со тенџере, Ким Джонг Ун. тој сега ова е супер ситуација, ги тргна очите од него, очите им се сега во Кина, во Русија, во други Ама земји. тој цело време прави нуклеарни проби за да го само бира. си прави бомбички, си ги пробува, дали нема. Така да, ако Кина влезе во војна, влегува и Кореја, Северна Кореја влегува во војна. Тоа не е, тоа е едноставна работа. Да, таму влегува и Америка, таму влегува и Јапонија. А Тајван колку е, мислам дека 24 19 милиони од 20 милиони, не е мала земја и тоа. Не е мала, проблемот е таму како ќе пристапи, сепак е островска нација, многу е тешко да завземеш остров. Многу големи губитоци ќе има Кина, имаше некои анализи дека за да влезат, само за да воспостават некоја база, тоа би било некој напад како на Нормандија, им се потребни 1 милион луѓе. Од милиарда и пол милион. Милион луѓе кои што потенцијално може да бидат жртви. Тоа исто кога збориш Македонија, да кажеш за нешто да освои Македонија, 10 луѓе се потребни. А добро, така е, сразмерот е така, ама милион луѓе се 18 милион луѓе може да луѓе. загинат за да освоиме не знам некоја територија. Ај моли. Ама они си го, си го сметаат за своја. Баш тоа е комунистичка земја, нема таму сакаш, не идеш, мораш, ти држат еден говор, леташ, сам сакаш да погинеш, после идеш, тоа тебе, чао, завршена работа. Ти дава една пушка на тебе, една пушка му дава муниција на Филип, ти идеш, Филип ти дава муниција, кој погине, колку можеш ќе се спасиш. Луѓе, сега денеска нема, ама знаеш, многу често во коментари рачелник ни велат зашто коментирате за свет, дај малце за Македонија. Ние го коментираме ова што се случува во светот, барем јас ги наметнувам овие теми и би сакал да разговараме, за да сватиме во колку сериозно време живееме и колку е несериозна политиката тука кај нас. Ние збориме само за бугари. За Буга. Ние збориме само за бугарчета. За Васко Жалат, последно. Васко Жалат. Хит. За кого? Васко Жалат. Което е? Граначалник. На китарата Васко Жалат. Тоа е една песна бугарска стара која што прерасна во меме, значи нема некој у Македонија кој што не ја слушнал, така да ќе ви ја пуштиме. Ќе ви ја пуштиме после емисија. Земаме образ. Има и секакви верзии. Ние го говориме се во ова за да разбере народот во каква сериозна ситуација сме и колку се несериозни политичарите кај нас. Мислите дека некој денеска вечерва размислува од нашиве политичари што може да се деси за 7 дена на Косово? Има ли таков? Има. Сте имале шанса да разговарате со нив? Оклопни транспортери, немаме тенкови, немаме авиони, немаме ловджиски пушки. Имаме... Славјанка размеши. Неверојатно. Да, ја мирно спијам Славјанка. Будно стои така. Славјанка со штитка не бара. Да, Застане денеска на беше- граница, цела граница ја паѓа. Не се кај. Да, не, сепак е дама, сепак е дама. Застанала на граница, сега да кажам со поиската позади не излезе. Да не се разбереме погреш. На тоа мислам. Добро, може ми Таа ќе биде прва позади не излезе војската, а?
вратиме на Македонија. Владата прогласи енергетска криза, вонредна состојба. Да. Прашањето не е дали ќе поскапува струјата, прашањето е дали ќе имаме струја воопшто зима. Знаете песната "Засвирил ми штурец весел", тажна песна на крај есен. Дојде деца, баба зима, а јас дома ништо немам. Сакаш Мечка да кажеш дека на референдум ќе гласаме у темница? Као кошараци. Да видиме верни на традицијата. Да, ајде да го продискутираме референдумот. Зошто се бара референдум за францускиот предлог, а не се бараат предвремени избори? Мене тоа некако не ми вага. Се бараат и предвремени избори, ама се разболе лидерот и јас сум збунет, ева. Милош, сега вртиме многу теми. Македонија каша. Ама тоа требаше во собрание да летат боксови, тепање и така. Натаму се гласа против, се напушта парламент, се искача пред владали, па да се паркираат шатори, се прави циркус, не се враќаме више во парламент, бараме избори. Така се тема. И тоа беше тоа. Па така се случи шо. Така беше. Да. Не, сериозно. Значи може они планирале така во кога така се легнувале навечер, ама Мицковски во Брисел го викна во мај, отиде тамо. Казаха му 2-3 убави думи. Сичкото ще подкрепам. Ајде став околу референдумот, сериозно сега. Да. Став ова размислување околу референдумов. Треба или не треба да има референдум? Ставот на Гром е стоечки, за разлика од нас, некој има лежечки став. Нема што да правиме референдум. Нема Црна Гора, тоа се лежи таму. Значи, референдум... Прашање е дали сакаш да се скриеш зад народот или сакаш да му покажеш што треба да прави. Сакаш да му кажеш на народот, слушај, напред, јас сум позади вас, или сакаш да му кажеш, ура, одиме напред. Како што е оној слоганот идемо напред, Србија и за нас. Значи, сакаме да одиме напред, Македонија е позади нас или ние треба да се скриеме зад народот. Одење на референдум е криење позади народот. Народот да ни го собере гајлето, а 102,6% референдумот ќе биде неуспешен, нема да има мнозинство, а тоа ќе му возможи некому алиби за следните потези, односно за гласање на уставните промени. Тоа е тоа. И ќе биде крив народот зашто не искочил и така натаму. Референдумот јас конвертирам потез дека ќе биде неуспешен. Има една теза која што се лиферува во опозицијата, Извини, Александар. Се бара референдум за на наредни 6 месеца има за што да се збори. За референдум. Оти не знае друго што да каже. Овој прогласува енергетска криза, он вика референдум. Не знае што друго да збори освен референдум, така и планираат. Они сега да добијат државни пари, па да прават митинзи со бини, да зборат за референдум. Јас им предлагам едноставно решение. Дојдете ќе потпишеме договор. Овој народ ќе ни даде 61 пратеник. На првата конститутивна седница бираме председател на собрание. Втора точка, поништуваме ова француски, бугарски, ајде не ги речем болшитови и чао, завршена работа. Толку е. Ќе даде народ доверба. Што референдум? Да, тоа затоа Што мучиш народ, што трошиш пари, што... Ама пак кажувам, за да имаат активитет, оти не знаат друго што да зборат, ќе зборат за референдум. За референдумот ќе зборат наредно 6. Има една опасна теза која што се лиферува вака по опозицијските штабови, а таа е дека нека изгласаат комуњариве све, ние ќе си дојдеме на власт на рад. Тоа е една теза, тоа е врховисти. За грчкиот договор. Тоа е врховистичка теза. Истата теза е, па добро бе, нека има бугари устав, така ќе се диференцираме дека не се македонците бугари, туку има бугари и има македонци. Тоа е втората теза која што се лиферува. Ние сме многу паметни, демек ќе ги зезнеме со тоа што ги... Значи, ептен ќе ги зафркнеме со тоа што ги ставиме во уставот. Така сме се диференцирали. Ама гледате ли дека нема крај? Сега се отвараат здруженија, провокациите нема да имат крај. Тие здруженија ќе почнат да имат пари и ќе се чудиме од кај им се парите. Сега по 30 евра ќе дават за бугарски јазик да учиш.
Како? Последно што е дека ќе се дава, ќе плаќаат здруженијата по 30 евра за да учиш бугарски јазик. А па многу Тактиката тежко на- многу бугарски Да, јазик. тоа е тактиката, тоа е Како да е македонска тактика од времето на Југославија, комунистите тактики се употребувале во Бугарија. Ама тогаш во наша корист, значи наши тактики се употребуваат кај нас. Јас знаете граначално ке ве едно многу сериозно прашање. Ја не можам Тие се како рак, нема откачување од нив. Више готово, штом те он влезе, он осети дека имунитетот ни е слаб. Што викаше младич, ќе напаѓаат во интервалима, али у континуитету. Цело време ни само ќе гледат како и како Македонија да ја нема, за да на крај се подели меѓу Албанија и Бугарија и ја здраво. Тоа е. Целата работа. Гледате и колку помирителни разговори има меѓу Албанија и Бугарија, меѓу албанците и бугарите. Па сега се атакува на македонците во Албанија директно со тоа што Не сега, тоа од 2016. така ние пишуваме во континуитет, ама сега треба да има попис во македонците во Албанија. Албанија кутрите. Сега треба да има попис во Албанија и се притискаат што повеќе. Извини, Да. Ги апсевме луѓето кои што доаѓаат во Македонија да гласаат за власт во Македонија. Нели се ги гонеше кривично. Едмон Темелко. Едмон Темел. Ја не знам што е со тој човек. Па имаше сериозни здравствени проблеми, затворот у Македонија уште е толку да ги влоши тие проблеми и тоа е тоа. Така нашата држава се Еве ако ја гледат оваа одолжува. емисија, еве еден топол поздрав до колегата Едмон Темелко, значи не е заборавен. И неговата жртва што ја правеше. 27 април, зашто ќе посветиме една цела емисија за нив и не само една, него повеќе. Но сега, нели, чувствувам врска да ги спомнам. Јас тука, ако немам што да додадеме, би ја привршувал емисијата. Час и 20 минути, гледаност стандардно одлична. 300 гледачи. Така 300 гледачи, сега сме на 840. Су промашил за Си- 60 Да. За 60 насто. Почнување гледачи, тоа беше Тешки муабети, трета сезона, прва епизода. Следете не, Палчо е уште еден од стандардните гости, или како што стандардните ководители, или како што би кажал еден од гледачите дека ние сме платена политичка програма на Стефчо, Данела и Палчо. Те се Не откриле сите, не има уште. Главните ги нема. ги нема. Ке има изненадување од следниот месец, така да ќе додадете ова. Ама не сме на Мицковски. Ете, тоа е важното. Тоа е болката, нели, но како и да е. Оседниот месец, како што најави Милош, ќе имаме изненадување, ќе имаме друг, уште еден ководител на Тешки муабети. Платена политичка програма, нема врска, ама човекот е топ. Значи ќе знаете, кога ќе го видите, ќе знаете кој е. Чива платена политичка програма е, да. Ќе имаме сега мал скок, следната недела нема да имаме емисија, ако добро го разбрав Милош, затоа што ќе прави свадба и ги пореметува сите планови во Инфомакс. Утре, затоа што нели колективно треба да идеме да му го береме гајлето на свадба, но како и да е, седете во петок, Тешки муабети со Палчо, следната среда со повторно со Јакимовски и Новиот кој ќе биде? па новиот ќе дое од почетокот на следниот месец. Да. Бидете поздравени, чувајте се. Новко ќе го викам. Новак. Следете Инфомакс, добивате ги информациите без цензура и секогаш први. Гледате Тешки муабети, затоа што секогаш има што да слушнете. Чувајте се, штедете пари, затоа што седи економска криза. Поздрав!